Прво, сакам да го изразам моето задоволство, што имам големата чест еве денеска да бидам овде во Благоевград. После почитта на чествувањето заедничко и поклонот на премиерот на Република Бугарија пред гробот на Гоце Делчев во Скопје, кое што представува прв премиер на Република Бугарија кој што беше на заедничко чествување во Скопје, имам јас честа како премиер на Република Македонија овде во Благоевград да изразиме почит пред споменикот на Гоце Делчев по повод Илинденското востание и навистина сум среќен дека еве после една година од потпишувањето на договорот за пријателство, заедничкото чествување на историјата, заедничкото почитување на нашето минато го користиме како добар темел за да градиме заедничка иднина на двете земји и на граѓаните на двете земји. Јас сум многу среќен што го живеам ова време. Ова радост се чувствувам и помеѓу граѓаните на двете земји и заради тоа верувам дека правиме само добри работи кои што ќе бидат само за добро на сегашните и на идните генерации. Без договорот кој што го постигнавме со Република Бугарија немаше да биде можно ниту да го постигнеме договорот со Република Грција, ниту да добиеме датум за преговори, за почеток на преговори со Европската Унија, толку долго посакуван за Македонија, затоа што ние сме земја кандидат од 2005 година, имаме безусловни препораки од 2009 година и еве конечно добивме датум за почеток на преговори со Европската Унија. Истовремено, пред неколку седмици, конечно, ја добивме поканата за полноправно членство во НАТО. Сето тоа немаше да биде возможно без поддршката на Република Бугарија, премиерот Борисов и владата на Република Бугарија. Со тоа покажавме на вистина како се гради пријателство, како се обезбедува иднина на целиот регион, како се обезбедува добро за сите генерации кои што доаѓаат после нас. Овие пораки кои што и денеска овде ги испраќаме се пораки на пријателство, пораки на соработка, пораки на заедништво кое што треба секако двете земји да ги негуват, а истовремено ми е многу драго што пуштивме убави пораки и за цела Европа дека Балканот повеќе не е буре барут, дека Балканот е навистина место, составен дел на Европската Унија и на Европа, која што негува пријателство, има европски манири и европско однесување и нашето место е во полноправното членство на Европската Унија и рамноправни со европското семејство. Така да сум среќен што навистина ова една година од мојот мандат и неколку месеци, еве, овде можеме денеска и да ја прославиме и да го одбележиме Илинденот како што тоа се личи и навистина да испратиме само позитивни пораки за двете страни. Господин Борисов, вие? Аз мисля, че това, което никой не вярваше. Това, което не вярваше никой, че в началото, че ще направим договор за добросъседство, знаете колко път беше торпилиран, накрая седнахме, направихме го, подписахме го, парламентите го утвърдиха. И той повлече крак, както казваме, на български. Македония вече има дата за Европейския съюз, има покана за членство в НАТО, работиме по основните транспортни коридори. Место да се, може би, ако обърнахте внимание за македонския пехотен полк, 4 войни. 4, балканска, междусъюзническа, първа, втора. Представете си, понеже вече 70-80 години, колко живееме в мир, и поколенията забравили какво е това? Или не помнят, или други още не могат да си го представят. Представете си нашите деца, синове, дъщери, сега е така, са построени от тук да отиват да се бият, да умират там. А изброихме 4 войни тук. Ние какво правим? Отидохме там, където се биеха. На гроба на Гоце Делчев. Место да се покланат, да се радваме, да почитаме, да прекланяме глави. Ние се биехме. И отидохме заедно и се поклонихме. Дойдохме днеска тук, заедно се поклонихме. Отидохме в Скопје, скърбихме за убитите евреи. След това отидохме заедно, се поклонихме на нашите свети братия Кирил и Методий в Рим. Заедно отидохме при папата. В София се поклонихме на паметника на цар Самуил. И виждате, хората се радват. Така ни посрещнаха в Скопје, така и благоевградчани посрещнаха Зоран и неговата делегация. Е, кое е по-хубаво? Да стягаме полковете за война или да честваме заедно празници? Аз мисля, че това, което доказахме, стана възможно най-доброто. Поздравявам и
Ципрас и Зоран за името, за това, което направиха, за тежките политически проблеми, които си създават. Но отвориха огромен път. Дадохме, поздравявам и Вучич, и Тачи, че си подаваха ръка в София. И върват усилено и преговорите Скопия и Белград, Прищина. Албания, кой си е мислил преди да сложиме България, и това всички ни го признават като заслуга Западните Балкани, че за Албания се заговори, че ще влиза в Европейския съюз. Някой от вас дори не си го е представил. Сега нашите приятели вече имат перспектива, и то голяма. Всичко си в ръцете. Така че благодаря на колегите. Тази традиция трябва да продължи. И в същото време да си честитиме този изключителен празник, да се поклониме там, където Гоце Делчев, на неговия паметник и на всички наши герои, министрите на отбраната, на вътрешните работи, посланниците, работят много активно и между другото двустранната среща много активно и бързо. Тук България се е изостанала по КПП-то на Станки Лисичко. Така че, а вече имаме много интензивен поток, това е най-късото разстояние. Доста по други КПП-та се работи, но това ще го ускориме максимум, защото това е най-късото разстояние. А се работи и Клепало вече. Пато преме Клепало. Така че всичко това обсъдихме в перспективите, които продължаваме към момента да действаме.